Да. Па добро, репрезентацијата на Норвешка ја знаеме, беше наш противник на Европското првенство во Полска. Знаеме за каква репрезентација се работи, дека е доста квалитетна. Тоа го демонстрира и на овој светски шампионат во Франција, каде што го освоија второто место во таа А група. На нас останува само добро да се одмориме, да ги анализираме во овие два дена колку што ни престојат и мислам дека нема што да загубиме. Влегуваме растеретено на тој меч и само треба да уживаме и со мирни глави да играме. Оценка заклучна за младите играчи, како се покажаа до сега? Па добро, младите играчи, ова, разбирливо од нивна страна што е еден ваков прв шампионат за нив. Тоа е едно големо искуство за нив. Ја мислам дека од меч на меч дека ќе се подобруваат, ќе играат, што се вика, со помал притисок. Тоа е со самите натпревари, тоа се случува, но пред нив е времето и иднината и мислам дека ќе се покажат во подобро издание.